American College е университет со 6 факултети. Значи, најголемиот и првиот, да го кажем, и најстариот се разбира факултетот за деловна економија и организационни науки или за бизнес администрација, со кој што ние почнавме да функционираме тамо некаде 2005 година. Покрај него, значи, функционираат факултетот за политички науки, правниот факултет, компјутерски науки, архитектура и факултетот за странски јазици. Значи, факултетот организира се, разбира, до дипломски и постдипломски студии, со тоа што најголема традиција до сега имавме на до дипломските студии по бизнес и тука посебно сме горди на тој програм Master of Business Administration, кој што е меѓународно, да речеме, верифициран со неколку универзитети, имаме соработка каде што студентите може да магистрираат, да направат трансфер, се разбира, или да докторираат понатаму. Некаде имаме 1400 студенти и се надеваме, предпоставуваме доста квалитетен наставен кадар кој што не прави веројатно малку различни од останатите. Токму тоа сакав да ја прашам, значи кои се вашите предности според што сте различни од другите? Кои се позитивните работи кои што може да ги набројите според што сте можеби чекор понапред од останатите? Па добро, ајде да почнеме, го споменавме, наставниот кадар, значи за разлика од да речеме традиционалните универзитети, кај нас сепак постои најголем дел од предавачите кои што се од Република Македонија имаат големо практично искуство. Значи работеле долго време во својата струка како доктор Томе Неновски, поранешниот вице-гувернер, како доктор Евгений Зографски, поранешниот директор на Берза и ред други кои што се бавеле, биле професионалци во својата област, во меѓувреме магистрирали, докторирали и се решили да продолжат со академска кариера. Втората предност е што универзитетот е целокупно меѓународно профилиран. Значи, неодамна излезе една книга од професор Ханс Визема од Холандија, ја вели кон универзитетот трета генерација и дефинира што е универзитет на трета генерација. Отприлике вели во таа книга, значи универзитет каде што наставата е најголем дел на англиски јазик, како современ латински јазик, како современ универзален јазик, универзитет кој што настапува на пазар не само на домашен, туку и на меѓународен, универзитет кој што голем дел од предавачите доаѓаат од надвор, каде што курикулумите се меѓународно верифицирани и отприлике тоа е тоа што го помалку или повеќе правиме ние, така да тоа го сметаме за една сериозна, да речеме, различност во однос на останатите, бидејќи сепак постои тој меѓународен профил, значи неколку надворешни акредитации кои се во тек. Број 3 е користење на најсовремена стручна литература и лабораториски помагала поради ексклузивниот договор што го имаме со Prentice Hall International, така да нашите студенти можат да добијат оригинална литература по навистина специјални цени за Република Македонија. Да речеме, најскапата книга што може да ја купат, а не мора ни да се купи, бидејќи може да се изнајми, не е поскапо од 30 евра за, значи, она што е стандардно на интернет, 3 до 4 пати поскапо од оваа вредност. Покрај тоа имаме и други специјални предности. Од оваа година нудиме бесплатни дополнителни курсови по странски јазици. Значи, секој студент на American College ќе може да учи втор светски јазик 6 семестри. Така, покрај англискиот, значи кои други јазици? Значи англискиот е добро. Делува наставата на англискиот, добро, француски, шпански, италијански, германски. И сметаме дека е тоа многу битно да ги подготвиме младите генерации за Европската унија, бидејќи кај нас е малку прави фетиш од целата приказна колу ЕУ, забораваме дека постојат и големи оврски меѓу кои друго, меѓу кои е и да бидеме полиглоти, тоест да знаеме бар два европски јазици. Покрај странските јазици, значи од минатата година стекнавме статус на Microsoft Академија, овластена, така да нашите студенти кои сакаат, можат повторно бесплатно да полагаат испит за овластен администратор на мрежи на Microsoft и тоа е професионална квалификација која што индустријата исклучително ја бара и се разбира на крајот би додал во меѓународниот аспект, значи голем дел на меѓународни професори кои што доаѓаат од Унгарија, Италија, Швајцарија, Соединетите држави се разбира најголемиот дел, Грција и Бугарија и други земји со кои што имаме соработка, од каде што во принцип имаме дел на студенти, бидејќи и оваа година го задржавме процентот некаде околу 10% на студентите во прва година се
државјани на други земји, што ја прави атмосферата малку поинтересно, најмало да рекам. Така, значи немате само од Република Македонија, од кои други држави? Предходно во универзалниот разговор споменавте дека од Шпанија имате студент. А сега има значи два студенти од Шпанија кои се тука преку Еразмус програмата на размена. Секогаш имаме традиционално од соседните земји, значи и од Албанија, и од Грција, дури од Србија. Турција сме веќе присутни на пазарот по долг период. Се разбира нешто од деца на дипломатскиот кор што се во Македонија и деца од македонската диаспора, значи од преце од Америка и Канада кои што поминуваат или неколку семестри или дури дипломираат кај нас и секогаш продолжуваат своето образование назад во Соединетите држави. Така. Меѓу околу 1600 студенти, ако не се лажам, како е организирана едукативната настава, значи каков е програмот за редовни вонредни студенти? Па добро, значи ние некаде нормално во согласност и во законските прописи и со потребите перманентно се проширивме оваа година уште 2000 метри квадратни нови простор на локацијата на Трета македонска бригада. Наставата за редовните студенти кои што се нешто под 1000 судива се разбира тековно во смени од 9 до 12 и од 13 до 16 часот, додека за вонредните имаме да речеме кратка настава на почетокот на секој месец и полагање на испитот на крајот. Административните, како да ги кажем, работи врзани со факултетот се сврзани на електронска комуникација, така да многу е поедноставно, претпоставувам и полесно за кандидатите отколку на традиционалните универзитети каде што веројатно мора да се пополнуваат се што ние пријави и така натаму. Наставниците имаат отворена комуникација со студентите и мислам дека веројатно тоа ја прави таа малку компетитивна предност што ја добиваме полека. Така, и ве гледачите се има можност да погледат делот атмосферата на означувањето на почетокот на новата учебна година. Да кажеме дека имавте присутни тука значајни гости како дипломатскиот кор, така и истакнати бизнисмени во Република Македонија, што говори во ваша полза дека соработката и со истакнати бизнисмени со дипломатскиот кор вие на едно завидно ниво. Добро, да, еве да искористим оваа прилика да се благодариме значи на амбасадата на Соединетите држави, чиј економски културен аташе господин Џон Сърфис оваа година беше присутен на отварањето, инаку традиционално е секогаш представник од амбасадата на САД или на Европската унија, да речеме пред 3 години. И таа традиција планираме да ја продолжиме, се разбри, често пати се јавуваат, доаѓаат како гости предавачи кај нас на универзитетот, значи минатата година го имавме францускиот амбасадор, италијанскиот амбасадор од на ЕСАД, се разбира, со господин Фујере исто имаме соработка долгорочна, бидејќи Европскиот совет на млади, ние сме негови домаќини, се одржува некако секоја година кај нас традиционално. И посебно би ја потенцирал соработката со деловната заедница, значи American College е поддржан од деловен совет од преку 80 компании. Значи тие не учествуваат, тие учествуваат во ревизија на курикулумите според потребите на стопанството и на реалниот сектор, партиципираат како гости и предавачи и обезбедуваат пракси за нашите студенти. Една од предностите се разбира што еве веќе постигнавме 100% посветеност да секој наш студент мине пракса од најмалку еден месец во текот на студиите и тоа сметаме дека се бар малку подобро подготвени за